Ти се расипа роботот. Ајде да го средиме. Прво, исклучи го од струја. Прво безбедност. Сега провери да не има некоја жичка што се откачила или некој лабав спој. Понекогаш е некоја ситница. Ако најдеш некоја откачена жичка, пази и намести ја пак. Ајде сега да го видиме софтверот. Да не ти покажува некоја грешка. Рестартирај го роботот, види дали ќе се оправи. Пак не работи? Пробај да му го обновиш софтверот. На крај, ако ништо од ова не успее, прочитај го упатството или побарај помош од сервис. И тоа ти е тоа. Сега си мајстор за поправање роботи. Само експериментирај, учи нови работи и со среќа со поправањето.